Zdravo na svi ti, dobrodojdavte nazad na mojog YouTube kanal. Kako što gledate po naslovot, deneska odlučim da vi soopštam kako nastanale mojte fotografije objavljene na mojot Instagram profil. Poradi toga što znam da kad za cekoje od njih se krije po nekoj interesna anegdota, dojdav na ideja da go napravam ova video. Ve prašav duri i na Insta story da li sakate da go snimam ova video, zato što nikogaš prethodno mi nema padnato na pamet neka ovakva ideja, pa bev malku skeptičen, no mislim deka ke vi bide interesno. Tako što ostanete so mene do krajot, prethodno samo stavite like, pretplatite se na mojot YouTube kanal, zasledete gi mojte socijalne mreži, a nije možda da počneme vednaš. Ova je prvata fotografija na koja što ke reagiram i ke vi kažam koga i kako nastanala. Gledate i samite da ka se navodjam vo studio, na kanalu imate i vlog od toj den koga nastana ova fotografija. S Ivona snimavme duetska pesna za jedan projekt koji se vika Kumanovci za Kumanovo. Što znači to? To znači deka nekoliko muzički imenja od Kumanovo obravotuvat stari kumanovski narodni pesni su nekakvi novi prizvuci i aranžmani. To ako se sklopi u jedno CD i izlaze po povod 500 godini postojanja na grad Kumanovo. Ova sam siguran da je projekt koji će ostane zapišan u istorijata na naš grad. Pa tokmo ta pričina su i vona se nafativme da učestvujeme i eto da pridoneseme v realizacija nova čudo. E, to je sve pričinata zašto smo bili u studio, no ne vi kažem kako nastavala fotografijata. Ja sam ne usekam spontani fotografiji, no koga sam svesen da kad nekoj me slika, ne možem da bidam spontan. Stopa ti me slikna, ne sam zadovoljen i na kraju stvari mi je pokaža predposlednata fotografija kako sam izlazen i onaka iskreno od duša se nasmejav i bio pa vozon ček da gi simnam slušalkite, bukvalno beše spontano. I ona je udri ova fotografija, kažem, evo ja. Fotografijite što sleduvat se dokaz deka život nije Instagram. Prvata fotografija moja je objavena od Berlin, pred Berlinska katedrala na trotinet. Ne znam da li ste bili u nekoj evropski grad vo skoro vreme, kako trotinetite se totalen hit. No vo Berlin na sjekoj metar imate ostaveno po 10 trotineti i možete da gi rentate i da gi vozite po Berlin, da gi ostavite kaj sakate i tako. Nije vozavme trotineti, gi koristavme i sve to stoji, međutim ovoj trotinet беше оставен тука, не го рентав за да се сликам, туку си беше оставен. Но проблемот со тие тротинети е заклучени се, мораш да ги купиш за да ги возиш. И кога ќе ги земеш у раце, кога ќе ги помериш малце лево-десно, почнуваат да свират, некако фаларм им се пали, не знам. А ја бев убеден дека со тротинет ќе направам идеална фотографија пред Берлинската катедрала која изгледа магично. И он си свиреше, ја го земав, го поместив како мене ми одговара, алармот се уклучи, ја стоја мртов ладен, добра слика да направам и на крај го вратив. Не знам што се случува ако долго време свири алармот, валјда ќе дојдат безбедносни служби некакви, затоа што не можеш да го украдеш. Но ето, добра фотка, инаку тротинетиве ми се хит. Е, сега имаме уште еден доказ дека животот не е Инстаграм. Ова е слика у Црна Гора. Ја бев на свадба у Будва, видов неколку луѓе на плажа и мислев дека се што лета се јаде. Па одлучив да тркнам по моите шорцеви, да се сообличам гол и да влезам у море, ја да искористам последна шанса да се избањам у солена вода. Меѓутоа, беше пет попладне, се соблеков, влегов до колена у тоа водата, еден ветер почна да дува, ладно и не се бањав, и бе по фазон, кој ке знае на Инстаграм дали сум се бањал или не, сликај ме ти мајко. И ова фотографија на станата таку ствар, јас стојам, се тресам у суштина, ладно, ветер, вода, грч, али јас стојам као да ми е неубавно све. Следната фотографија е ова. Ова ми е со сигурност една од најдрагите фотографии на мојот Инстаграм профил, затоа што е изгледа стварно онака магично. Позадината на целата фотографија е хит. Идовме на плажа, се качивме на педалинка. Е, сега проблемот со педалинката. Ја имам фобија од педалини. Пред неколку години педалинката на која се наоѓав се преврте, која бев на одмор со едно друштво. Страф ми едноставно, не може да се кажа. Тоа го има и во влогот на Марко, мислам дека. Ако го најдам, ќе ви го пуштам негде овде. Добар ден, добар ден, добар ден. Дали ќе не дружиш на педалинка? Ќе се охрабрам. Значи, имам фобија од мало од педалинка. Добро, значи да. Дента пред јас да отидам во Охрид, всушност, Марко го изгубил GoPro-то во езерото.
Тој ден он влогуваше, но не ја зема камерата со него на педалинката, затоа што се плашеше да не му испадне камерата во езерото. И никој од нас не зема ниту телефон, ниту камера, ништо, за да се сликаме, снимаме и такви ствари. Се вртевме со тоа педалинката едно-два сати ко луди. У еден момент се појави едни девојки на друга педалинка, слуша гласна музика на оние Bluetooth звучници, као бео фазон, аха, ние сме, знаеш, девојчиња. И ние бевме фазон, окей, вртиме со тоа педалинката, ке лупнеме у нив, ке доеме до нив, си правиме му обет едно друго и забележавме дека имат телефон. И хај нешто да се искурчеме, ај да не сликате. Девојче во извади телефон, не фотна, имаме однака 100 фотки вакви, слични, но ова ми е најнекако драги, затоа ја објавив на Инстаграм. И моментот беше како девојчево да не ги прати фотографиите, ниту знаеме како се вика, ниту сакаше у тој момент да ни каже како се вика, ниту како е подпишано на Инстаграм, тек па број да ни даде, тоа беше страшно. Поминаа некој 24 часа и мене ми стигнаа фотографиите у DM на Инстаграм. Али квалитетот беше, уби боже, криво ми е такви фотографии у таков квалитет. И ја почнав девојчета мола, прати ми ги на WhatsApp, еве ти број, еве ти ова, еве ти ова. После 48 часа, девојчето одлучи сепак да ми ја прати фотографијата, односно не само оваа, туку сите. И ете, ние имаме еден фин спомен и у некој скоро време сакам сите овие фотографии да си ги иштампам. Баш ми е однако убави спомени и треба да си ги чуваме фотографиите и да ги штампам и да ги имам однака за цел живот, затоа што никогаш не знаеш што ќе се деси со социјалните мрежи еден ден. Следната фотографија ми е исто така драга, од Пивофест годинава. Со Ивона у последен момент одлучивме да отидеме на Пивофест, но како настана оваа фотографија? Ова е третата вечер, Сирили која беше. Овде бевме сите онака Пивофест. Ивона до душе беше джин тоник, али сите бевме Пивофест. И гледате у каков муд сме на фотографијата. Ова е по-спонтано од оваа фотографија не постои, затоа што овде не ни знаеме дека некој не слика. Овде, оние професионални фотографи што се на Пивофест, оддалеку вај да не зумирале, и не сликнале, и откако се прибрав у Куманово, ми излета некад оваа слика, мислам дека Стефан ствари ме ја прати, излегла на некој портал, на некој сайт, на Facebook, на што и да е. И ја земав и ја поставив, и баш ми е драг, баш ми е онака фора сликава, баш убава. И убав спомен во секој случај, затоа што генерално немавме ниту една заедничка асална слика од таа Пивофестите заедно, а се поминавме топ. Следната фотографија е ова. Ова изгледа феноменално. Ја изгледам така добро, фотогенично. Позади мене Луна Парк и се тоа стои. Меѓутоа, кога јас би ве прашал што мислите у колку саат е сликано ова, веројатно би ми кажале околу 2, 3, 4 попладне. Не. Ова фотографија наставата у 5.30 сабајле. По моје едно излегување у еден клуб. Беше лето и со еден другар исхачавме до касно сабајле. Одлучивме да тркнеме на кеј. Да одиме, да шетаме. И јас се снимав кучиња са бајле ги ранев, ги хранев. Хит. Нормално не бев при здрав памет, али отидовме кај ова Луна паркот што беше поставен летно време кај нас. И у 5.30 са бајле ја одлучив да се местам. Имаше еден стражар таму кој не гледаше како да сме паднати од Марс. Пошу 5.30 са бајле да отидеш у Луна парк кој е при тоа затворен. У таква состојба каква што си и да се сликаш кој кретен. Па нигде го нема. Дјунта јаве јас ја направив една од најубавите моји фотографии која ми е всушно се јави текни профилна на мојот YouTube канал. Ете, зашто мојот контент е ваков каков што е. Профилна на мојот YouTube канал настанало 5.30 са бајле, која све само при здрава памет не сум бил. Следната фотографија ми е исто така хит. Ова е на трајект кога со еден другар, цел стори тајм имам за ова. Одлучивме да аплицираме преко една агенција во Хрватска да работиме као аниматори летно време и на тој начин да се искористиме и одмор и да се заработиме пари и све тоа стои. Туку ствари од Риека требаше со трајект да не префрлат до Лошинј. Дадовме отказ за 3 дена ако ве интересира, затоа што све у живот кај работам, само аниматор не можам да бидам. Мислам, работата си убава, али јас за тоа не сум никако. Така што ова ми беше апсолутен хит и фотографијата на трајект, мислиш што сум тргнал на некаков одмор на нешто хит која ме смести у кам приколка, ќе се убија 3 дена не помина ја отказ дадов. Следната фотографија е ова. Да. Ова у публика сум ја, ова на сцена е Карлеуша. Ова е пред, не знам, пред сигурно 3-4 години. Карлеуша го имаше својот прв настап овде во Куманово. Ја како неизин фан,
сакав по секоја цена да отидам у клубот у кој тогаш настапуваш. Немав резервирано маса, конопој, ништо, отидов така, платив карта, влегов и немав каде да застанам. Клубот беше фул, се чекаше редица да се влезе внатре. И јас фино лепо си застанав на бина вака. Позади мене девојчињава урлат. Дечко, ние си имаме резервирано конопој, зашто застанам пред мене, не ме интересира ништо, ја дојдов крлевче да ја видам да ја слушам. И сидам, а вие резервирате и флаши и чаши што сакате позади. И наречав ја пијачка, седам на бина ко кретен, дојде Карлеуша, пее, ја вака гледам на неја као кретен. Заврши настапот, си отидов дома, се супер помина, баш онака беше брутален настапот. Легнав, утре ден да се будам и една 150 пораки. Ја вака гледам. Карлеуша објавила фотки на Инстаграм, тебе те има, али буквално сите живи што ја виделе фотографијата ми ја препратија. И ја на крај си ја земав, и си ја ставив кај мене на профил, и ми е баш онака драга, да, оваа фотка имаше и објавено и она, као кретенско рос, много ми е смешно фотографијата, ама ми е случително драга. Овде некаде би го одјавил јас ова моја ново видео. Се надевам дека ви се допадна. Доколку е така, ставете лайк по некој коментар, претплатете се на мојот YouTube канал, заследете ги моите социјални мрежи. Ве поздравам и ви посакувам убав остаток од денот. Се гледаме утре на исто место во исто време. Чао!